Како се заштитува историското и културното наследство, особено на Широк Сокак? Ова беше едно од прашањата кое се постави на седница на Совет до градоначалникот. Своевремено на Комисија на урбанизам беа донесени некои одредби или одлуки каде што беше забрането да се поставуваат клима уреди на фасадите, излозите да бидат од дрво, а не да бидат како сега од стакло, така да Широк Сокак наместо да личи на амбиентална улица од историско значење, Широк Сокак сега изгледа на стаклена градина, уште цветниња да почнат да растат. Значи, што преземате околу заштитата на културното наследство во нашиот град, особено на Широк Сокак и особено на заштитата на фасадите кои што гледаме, како што кажа претходно, папотно ќе се надополнам, дека постојано, перманентно се уништуваат и може да дојде до фаза да еден ден Широк Сокак исчезне онако како што е и да личи само на еден обичен лоштат од стакло. Градоначалникот рече дека Широк Сокак е под заштита и под капа на Министерството за култура, но има три пункта каде што Министерството нема да интервенира, а тие објекти не се заштитени како другите. Значи, конкретно ќе ви кажам, се однесува на објектот кој што е над Пајтон и оној дел кој што е сега Карши, новиот објект што го гради, односно киното Манаки. Тоа се згради, подосна изградени, кои што овака како фасади баш не се многу за пофалба. Кој да дојди, некако ќе гледаме на другата страна, да не се вртат на таа страна. И третиот дел е кај споменикот Стив Наумов, Карши офицерски. Јас не сум сигурен дека ќе можиме се, но идејата ми е 2014-та првите два пункта да ги направиме ние како општина. Значи да се договориме со собствениците тие два дела, значи фасада што е на тој објект кај Пајтон и овој дел кој што е, значи сега зборувам, започнуваме вториот дел од Широк Сокак. Првиот дел мислам дека нема такви проблеми, освен хотел Македонија кој што исто е тој заплеткан веројатно во некои судски процеси со собствениците и останатите, а овде мислам дека можеме да се договориме, па во некоја следна фаза може би таа година после тоа да изнајдеме финансиски средства и оние фасади кои што се Карши Стив Наумов, таму Карши офицерски, тие да ги завршиме, така што ќе имаме максимално 100% на една многу убава амбиентална целина. Талески напоменува дека наследството мора максимално да се чува.